Утринава во мирна атмосфера точно во 7 часот беа отворени двете избирачки места каде што се прегласува 1470 и 1470 кроз 1 во основното училиште Алифет Јокир во селото Дебреште, општина Долнени. На двете избирачки места своето право на глас можат да го остварат 1290 граѓани. Предпладнево излезеноста во споредба со предходниот изборен циклус од 8 мај е помала, но се очекува таа да се зголеми во попладневните часови. Гласањето почна на време. Уредно во 7.00, немаме проблеми со обигот. Си теши сега слаб одзив во се уште, меѓу тоа луѓето се работа. Се надеваме покасно дека ќе биде поголем одзивот. За сега има гласано вкупно од 658 запишани 32. Во ова избирачко место вкупно има 632 гласачи. До сега се во најдобар ред. Излезеността до 9 часот е околу 16 гласачи. Се надеваме дека ќе биде се до крајот како што треба. Граѓаните кои денеска гласаа очекуваат подобрување на квалитетот на животот во сите сфери. Пред се да заврши прегласување во најдобар начин, да избориве да помине во мирен ред, тоа е, очекуваме да се подобра некои работи. Друго, не знам што да ви кажам, тоа да биде во сите области да види кој што треба. Вчера на овие две избирачки места гласале 9 болни изнемоштени лица. Во овие две избирачки места се прегласува подлука на ДИК, која што се донесе по приговор на еден подносител на листа. Државната изборна комисија донесе заклучок, односно на седница ги разреши избирачките одбори претходно на кои што беше поништено гласањето и донесе заклучок со кој што општинските изборни комисии беа задолжени два избирачки одбори да од другите избирачки места каде што нема прегласување да го спроведат гласањето на овие две избирачки места каде што се прегласува. Инаку во овој регион се прегласува и на две избирачки места во општина Крушево, во селото Јакреново на избирачкото место 1202 каде гласаат 298 граѓани и во селото Бучи на избирачкото место 1194 каде што гласаат 469 граѓани. Вчера на двете избирачки места гласале 24 болни лица, а денеска излезеноста до 11 часот во селото Бучин е 18,6%, додека во Јакреново 11,7%.